Промовирани 7 нови изданија од автори вработени во Народната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски по повод патрониот празник. Директорот Ѓорѓиевски истакна дека е посебно горд што во Битолската библиотека ги реализирала предвидените проекти за оваа година, кои што биле финансирани од Министерството за култура и од собствени приходи. CD кој е наменето за лица со оштетен слух и говор, прво и единствено во нашата република вакво CD каше се издава, тоа е еден момент и каде што се покажува како нашата институција вложи грижа за лицата со посебни потреби. Исто така апел и за лицата кои се со оштетен вид. Ние ја поседуваме целокупниот материјал што е печатен во Македонија со Брајевата азбука, да дојдат, да посетат библиотеката, можат да ја користат сите материјали што ги нуди нашата институција и апел до сите лица дека е зачетувањето и сите услуги се бесплатни. По проект одобрен од Општина Битола во рамки на Битфест 2013-та, денеска беше промовиран и зборник на научни трудови од работилницата за значењето на книгата. Работилницата за значењето на книгата се одржа на 10 јули 2013 година. Ми представуваше посебна чест, што ни беа присутни 10 еминентни професори од нашиот град и сите имаја трудови во врска со значењето на книгата. И си истите тие трудови денес ќе ги промовираме во испечатен зборник на научни трудови 2013 година. Со научни трудови од вработените во библиотеката, како двоброј на крајот од годината излегува списанието Библиотечен тренд. Зборникот, осми поред од тркалезната маса на битолските автори, имаме уште две книги, монографски публикации, кои што се Библиотечната дејност во Битола и Битолското е втора книга, продолжение од ланското издание. Овој дел е за нашата библиотека од 74-та година па навам. Втората книга е Развојот на библиотекарството и сите видови на библиотеки во Битола и Битолско. Тоа е монографска публикација кај што се сублимирани сите податоци за сите библиотеки кои што работат, работеле на подрачјето на Битола од почетокот претежно по војната, па до денешен ден. Традиционално, Народната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски од Битола на свечен начин го одбележува својот патрон празник.